то направите кога ви е досадно. Најверојатно го кликнате и ова видео бидејќи ви е досадно. Денес ќе ви кажам 8 работи кои може да го правите дома кога ви е досадно. Број 1. Гледајте YouTube видеа. А, чекај. Веќе тоа го правите. Океј, идеме на наредното. Број 2. Вежбајте. Идеме на следната работа. Број 3. Гледајте хорор филмови. Јас гледам хорор филми, не знам како ќе спијам вечера. Број 4. Чисти ја својата соба. Ама најсериозно, изчисти ја. Број 5. Спи. Број 6. Слушајте музика. Број 8. И последен број. Научете некој нов јазик. Зашто да не? За да се представите, треба да речете Жумапел и вашето име. Жугулюгулюпе Кико. Ако ви се допадне ова видео, ставите лайк, ако не дислайк, ставите субскрајб. И мислам дека ви помогнав што да правите кога ќе ви достане. Поздрав на сите и се најубаво.